Кафе барот во кој се случуваат едни од најубавите и најлуди журки во нашиот град го прослави својот роденден, имено Инстинкт, заедно со многобројните пријатели кои оваа вечер го прославија овој значаен настан, одбележа 6 години постоење. Гостите кои во овој кафе бар ја пијат својата дневна доза на кафе и се чести присутни тука со своји честитки. Ма чести да мој роденден, уште многу успешни години работа и се најубав. Добар локал, топ локал. Луѓето излегуваат со најбајте фризури тука, вклучувајќите и тебе. Кој те правеше лал да мој не знам. Тоа е среќен роденден. Денки се чест гостин во кафе бар Инстинкт. Зошто толку ти се допаѓа овде? Па не знам, ова е едноставно. Прелово се чувствувам, убаво место, убај луѓе, добар персонал. Се е супер, се е окей. Екипата на ТВ Тера им го честита родендено на кафе бар Инстинкт и заедно со вас на редниот период ќе се журкаме на сите ваши забави.